во денешното издание на регионалните вести ќе гледате. Тројно зголемен е интересот за вакцините против сезонски грип, но термини нема, се жалат матичните лекари од Тетово. Се урива објектот на поранешното оделение за диализа во болницата во Гостивар, каде ќе се постави монтажниот ковид центар. Премиерот Зоран Заев истакна разочарување од бугарското вето, кај однесувањето на Бугарија не е согласно европските вредности. Тројно е зголемен интересот за вакцините против сезонски грип во однос на минатата година, но термини нема. Се жалат матичните лекари од Тетово. Во првата пратка имало околу 700 бесплатни вакцини, но не ги задоволуваат потребите. Надлежните велат дека треба да пристигнат нови, а дополнително се очекуваат и комерцијалните вакцини. Во просек 100 лица неделно се јавуваат само кај еден матичен лекар во Тетово за да прашаат дали можат бесплатно да се вакцинираат против сезонски грип. Интересот е тројно зголемен во однос на минатата година, но поради пандемијата бројот на термините е намален. Координаторот на матичните лекари од Тетово, доктор Светлана Трифуновска, вели дека едва и успеваат да закажат, бидејќи термините се пополнуваат за неколку минути. Значи, од една страна имате огромен список на пациенти, од друга страна, заради заштита од ковид се намалија термините. Имате 10 до 15 термина на дневна основа, со тоа што сега профункционираат два тима, едниот вие во здравствен дом, другиот вие во монопол, така да колку може да има на дневно ниво, повише од 30 нема никогаш. Секундарно исчезнуваат термините. Може да замислите колку многу матични има, колку многу пациенти се ставени на тој список за имунизација за сезонски грип. Доктор Трифуновска вели дека матичните лекари се преоптоварени со работа во време на пандемија. Тие одговараат на секој телефонски повик, но прашањата за имунизација им одземаат време на пациентите со ковид. Некој чека вистинска помош, му расте температурата, има проблеми со дишење. Значи имаме 100 телефона, 100 пораки во секунда ни стигнуваат. Така да не можете вие да направите тријажа. Вие не знаете дали ви се јавува пациентот во моментот да ве праша за имунизација, ни па ги имате на памет сите телефони да ги знаете од вашите пациенти. Од здравствениот дом во Тетово информираат дека во првата пратка пристигнале околу 700 бесплатни вакцини против сезонски грип, а се очекува да пристигнат уште. И во Центарот за јавно здравје Тетово се чекаат комерцијалните вакцини, со што би требало да се задоволи побарувачката, велат надлежните. Градежна механизација работи на уривање на објектот на поранешното оделение за диализа во болницата во Гостивар. На оваа локација ќе се постави монтажниот ковид центар со дополнителни 33 кревети за хоспитализација на пациенти. Започнаа теренските подготовки за поставување на монтажниот ковид центар во Гостивар. Градежна механизација од вчера работи на уривање на објектот на поранешното оделение за диализа. На негово место е предвидено да се монтира помошниот центар за третман на заболени со ковид. Локацијата била избрана како најпогодна, со оглед дека е во кругот на болницата спроти инфективното одделение. Овој центар е еден од 16-те што ги најави Министерството за здравство како дополнителни капацитети за згрижување на ковид пациенти. Ќе се градат со кредит од Светска банка. Гостиварската модуларна болница ќе има 33 кревети. Делот кој ќе треба да се постави на тоа плато, каде што е моментално стариот објект на диализата, ќе биде со површина од околу 415 квадратни метри и со тоа значи целосно ги задоволуваме сите наши потреби. Се надевам дека нема да има потреба да се наполни целото тоа, но ако сепак дојде до таква ескалација, ние ќе бидеме спремни. А иначе, значи, целата болница е во диспозиција на целата таа работа. Како што ќе има потреба, така ние ќе се преформулуваме од еден дел на друг дел, но мислам дека и се надевам сврсто дека нема да имаме потреба за толку огромен број на кревети за потребите за ковид.
Во ковид центарот, освен болничките соби, планирана е и соба за изолација на сомнителни случаи, како и просторија за мали интервенции и рентгенско снимање. Актуелно, заболени пациенти со ковид во гостиварската болница се лекуваат на инфективното, дел од интерното и на невролошкото одделение. Според податоците во извештајот на Институтот за јавно здравје, во периодот од 30 ноември до 6 декември, на подрачјето на Гостивар биле потврдени нови 306 заразени со коронавирус. Од почетокот на пандемијата регистрирани се околу 2900 случаи. Граѓаните на Тетово во анкета велат дека пандемијата целосно го промени начинот на живот. Покрај здравствените проблеми владе и беспарица, но недостасува и социјалниот живот. Не да се смени, скрос се смени, живот нема. Тоа е невидено. За старите секако паси седимо дома и така, за младите многу тешко. Како затвор да сме. Тоа е страшно нешто. Економијата за никаде не вработеноста, платите нема, тешко е. Многу тешко. Колку влие врз психата на луѓе во целата оваа состојба? А психата посебно. Сите се дома затворени и сите се напнати. Животот е сменет. Нема сега излагање, нема работа, нема пари. И нормално и психата ќе се поремети. Болестите си го носа своето. Пари треба и за болестите, за храна, за све. А нема. Не знам. До кога е вака? Колку после сето ова ете ќе се промени животот? Што мислите? Па не да ќе се промени, многу ќе се промени. Ќе паднемо на нула. Од почеток све. Нема на подобро, не ми изгледа ништо мене. Тоа е. Ја мислам дека влие многу. Нема да биде, никој ќе се врати поранешното. Многу се смени, нема поздравување, нема одене, нема муабет правене по пат, како што било некогаш. И одене по комши, тоа више изумира. Тоа бидете сигурни. Колку целата ситуација влијаеве на психава на луѓето, што мислите? Многу, многу. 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 Внучето моје, па не можем да го гушнем, да го како што сакам јас. Избегавам самиот од себе. Од черка ми, внучине, 3 месеца не сум ги видел. Ми се смее, сакам да го гушнем, меѓутоа не ми дава садест. Се осеќа кај народот дека како под притисок и што ќе биде неизвестност. Уште и тие и светски што се вика здравствени организација не знаа со каква пандемија се сна. А ние се правиме многу паметни и не почитуваме основни работи што треба, а се те толку банални, не знам да се зачуваме здравето своје, на семејството и на околината. Ја вика вака, тоа што не носи, што не се заштити сам, не заштити никого, тоа е и кривично дело више. Преоѓа у кривично дело, што луѓето треба да сватат на по-високо ниво. Ако мислимо дека тоа некој ќе ни го реши, само некој, а не мие, е лоша работа. Треба почнемо од себе. Затоа психата треба прво психички да се спремимо и здравствената состава ќе се подобри. Треба психички здраво да се спремимо, дека мора да помине. Имало рато, имало војни, имало невремиња, имало 300 чуда. А се е релативно. Премиерот Зоран Заев изрази разочарување од бугарското вето и рече дека однесувањето на Бугарија не е согласно европските вредности. Нивниот став, како што вели Заев, е навредлив за целиот македонски народ. Бугарија стави вето. Го прекрши договорот за добрососедство и пријателство. И со тоа застана на патот на нашата европска интеграција, за која во повеќе наврати институциите на Европската унија и земјите членки, вклучувајќи ја и Бугарија, потврдија дека целосно
ги исполнуваме условите. Тоа не е европски начин. За жал, Бугарија не собра сили да се однесува европски. Бугарија дозволи да испорача гест кој не покажува ни пријателство, ни братство. Ставот на Бугарија е целосно ирационален и навредлив за македонците и за целиот наш народ. Во 21. век не е европски, ниту демократски, да му кажете на друг како да се чувствува, како да се самоопределува. Не е европски да му ја пишувате историјата на друг народ. Да му наметнувате идентитет на друг народ и да го убедувате дека треба да го прифати. За Северна Македонија, за македонскиот народ и за сите граѓани на нашата земја не се прифатливи овие услови. Затоа ние застанавме цврсто во одбрана на македонските национални интереси. Не дозволивме да се чепка во достоинството на македонскиот идентитет и во столбовите на идентитетот. А тоа се македонскиот народ и македонскиот јазик. Нема да дозволиме ниту антифашистичкиот идентитет на нашата земја да биде загрозен и да биде доведен во прашање. Темелите на нашата државност се во антифашизмот на Асно, како што темелите на нашиот идентитет се во македонскиот народ и македонскиот јазик. Тоа се нашите столбови од минатото. Тоа се нашите столбови за едината. Ние сме своји на своето, чисти пред себе и пред светот. Министерот за информатичко општество Јетон Шаќири за Телма рече дека со новиот закон кој беше утврден вчера на владина седница, вработените по рамковен договор кои седат дома и земаат плата, ќе бидат отпуштени доколку одбијат да бидат прераспределени според трансфер листата која ќе изготви неговото министерство. Јас би посакал сите вработени, кога ќе се подготви програмата за префрлување, сите да се префрлувани, да се има предвид и нивното професионална подготвеност, локациите од кај тие доаѓат, но истовремено по подготвување на списокот, тие што нема да прифаќа според законот, нацрт законот, ќе се префрла во трансфер листата во Министерството за информатичко општество. Во таа трансфер листа ќе се понуди и втора опција, но ако не го прифаќат и тоа, ќе се раскине работниот однос од тие што нема да го прифатат, значи и вториот предлог. Но и, јас би посакал, ова е добра нацрт закон и сите треба да имаме предвид дека решавање на долгорочен проблем. 181 казна за неносење заштитна маска на Тетовско-гостиварското подрачје. Секторот за внатрешни работи Тетово информира и за приведено лице кое се барало со потерница, физички напад и спроведена сообраќајна контрола. Во текот на изминатото денонотие за неносење заштитни маски на вкупно 181 лице, 92 од Тетово и 89 од Гостивар, изготвеним се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-гостиварското подрачје, на 34 лица од Тетово и 59 лица од Гостивар, изготвеним се нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а контроли им биле извршени на 983 лица од Тетово и 832 лица од Гостивар со овакви решенија и при тоа не било констатирано непочитување на истите. Вчера во 16 часот од страна на полициски службеници од полициска станица Тетово, приведен е 24 годишник од Тетово кој се барал со потерница од Основен суд Тетово за издржување на казна затвор во КПУ затвор Тетово. Лицето е спроведено во казнено поправната установа. Вчера околу 14 часот и 45 минути 77 годишник од Гостиварско Форино во СВР Тетово пријавил дека еден час пред тоа на улица Илинденска во Гостивар повербална расправи околу недоразбирање во сообраќајот, физички бил
бил нападнат од едно лице. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Вчера од 9 до 18 часот на подрачјето на СВР Тетово спроведена е сообраќајна акцијска контрола за престигнување, во која вкупно биле откриени и санкционирани 81 прекршок, 33 во Тетово и 48 во Гостивар. Најголемиот број од прекршоците, 53, се однесувале на престигнување на непрегледни места, 11 во Тетово и 42 случаи во Гостивар. Покрај ова во акцијата биле констатирани 26 други видови сообраќајни прекршоци, 25 во Тетово и 1 во Гостивар, најмногу управување без возачка дозвола, 10, истечена регистрација, 3 и така натаму. На сите прекршители изготвени им се законски предвидените поднесоци. Одбојкарската федерација на Македонија ќе биде организатор на двата квалификациски турнири за Европското првенство, откако Данска се откажа од настап и од организација на еден од турнирите. Одбојкарската федерација на Македонија ќе биде организатор на двата квалификациски турнири за Европското првенство, откако Данска се откаже од организација на едниот турнир и од учеството во квалификациите. Во групата С, освен Македонија, ќе настапат и селекциите на Турција и Босна и Херцеговина, а сите надпревари ќе се одиграат во спортскиот центар Борис Трајковски во Скопје во период од 11 до 16 јануари. Пласман на континенталниот собир ќе обезбеда двете првопласирани селекции, како и пет најдобри третопласирани репрезентации од вкупно 7 квалификациски групи. Одбојкарската репрезентација на Македонија подготовките ќе ги започне на 15 месецов, откако ќе заврши домашното првенство. Селекторот Никола Матијашевиќ се уште го нема објавено списокот на повикани одбојкари, но се очекува тоа да го стори во текот на оваа седмица. Во рамки на подготовките за квалификациите, Македонија ќе настапи на меморијалниот турнир Чајка, а ќе одигра и контролни надпревари против репрезентацијата на Австрија. На претходното Европско првенство во Љубљана во 2019 година, Македонија настапите ги заврши во групната фаза со 2 победи и 3 порази, а во генералниот пласман беше рангирана на 17-тото место. Се што подготвивме за ова издание на регионалните вести. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.